Можам најодговорно да кажам дека на територијата на Прилеп, Долнени, Кривогаштани, каде што Центарот за социјална работа од Прилеп е местно надлежен центар, постои одлична комуникација меѓу сите институции кои се релевантни да дадат заштита на жртвите на било кој вид на насилство. Можам да кажам дека во дадениот момент првите кои ќе стигнат до сознание дека се случило насилство, дали е тоа Министерството за внатрешни работи, дали здравствена установа, дали образовна институција, во истиот момент настапува меѓусебна координација помеѓу Центарот за социјална работа, Основно јавно обвинителство, Основен суд, и ние уште во самиот момент на пишување на предлогот на мерки за заштита од семејно насилство веќе сме слушнати со надлежниот судија и истиот го очекува предлогот за да не губиме време во писмени дописки, преписки, притоа да, почитувајќи го рокот 12 часа, 6 часа, кој е даден согласно Законот за превенција заштита на жените жртви на насилство и семејното насилство, ние како подрачје каде што делуваме институционално, сме меѓусебно координирани и досега на нашата територија не се случило ни една жртва да не биде заштитена која што сака. Оти како што знаете, согласно законот, онаму каде што се работи за полнолетни лица кои имаат деловна способност, изјавата на волја на жртвата за да институциите продолжат да постапуваат понатаму е едно од најбитните алки. Како е ситуацијата со стравот кај жртвите за пријавување на овие случаи, се намалува, зголемува, се охрабрува? Видете, целата медиумска кампања и сите кампањи кои ги води Министерството за труд и социјална политика и Министерството за внатрешни работи даваат резултати да жртвите почесто се охрабрат да го пријават насилството кое го трпеле сигурно подолг временски период. Сметам дека можам да зборувам во делот на Министерството за труд и социјална политика, се изградени доволни капацитети за заштита на жртвите, ниту една жртва каде што се направило проценка дека е потребно да се изнеси од домот и да и се даде привремено сместување, не останала несместена, и ни една жртва која што се направило проценка дека треба да се даде предлог за заштита од мерки за заштита од семејно насилство, па и оние едни од најригорозните во граѓанскиот согласно граѓанското право, мерката за задолжително психијатриско лекување не ретко се изрекуваат во нашиот град. Значи, ние на територијата на Општина Прилеп имаме кризен центар 24-48 часа. Понатаму, жртвите се пренесуваат во шелтер центрите кои ни се располагање на согласно насоките на Министерството за труд и социјална политика. Треба ли да зголемуваме? Мислам дека сега тоа може да се постави како прашање на до Министерството за труд и социјална политика. Ние досега како надлежен центар никогаш не сме имале проблем да сместиме жртва со се деца, ако се станува збор да има и малолетни деца, и малолетните деца не останале несместени во надлежен шелтер центар. Моментално колку има сместени од Прилеп? Моментално немаме сместени жртви во шелтер центар. Кампањата 16 денови активизам во борба против семејното насилство, родовото базирано насилство врз жени и девојчина, оваа година е со светско мото Обединете се. По ова иницијатива и даден предлог како идеја помеѓу мене и председателката на ЕХО Бети Пеева и представникот на Центар за социјални работи од Прилеп, одлучивме баш во Прилеп, под градот на Марковите кули, да го кренеме гласот. Да окренеме гласот во заштита, ефективна заштита на сите жени и девојчина од родово базирано насилство, не само индивидуално, туку од страна на институциите. Не дека институциите не превземаат мерки, туку со цел поголема заштита и покоординиран пристап во делот на заштитата на жените и девојчината. Каква е моменталната ситуација на теренот? Моменталната ситуација на теренот во делот на ова кривично дело и во дело на кривично правен настан како поплака се превземаат сите мерки. Координативен пристап имаме со Центарот за социјални работи, Министерство за здравство, Локална самоуправа, Јавно обвинителство и судот. Координирано меѓу себе, во зависност од пријавеното кривично дело или пријавениот кривично правен настав, се превземаат сите мерки за заштита на жените и девојчината. Зголемен беше бројот, да ја потврдам и председателката на ЕХО, во делот на корона периодот, кога имавме од страна на владата спроведена и да речам полициски час, проведена вонредна мерка во државата, кога насилникот и жртвата беа под исти покрив. Тогаш имавме зголемен број на пријавени поплаки. Јас тоа го презентирав на трибина, спроведив истражување согласно податоците од Министерството за внатрешни работи
И 80% од тоа истражување за тие поплаки се потврди дека тие се од видот на психичко наследство. Значи, психичко наследство, зголемено и зголемувачки тренд за време на короната. А сега? Оценувате сега е стабилно, да. Координираноста на локално ниво, одлично соработуваме, се што е итно, се постапува итно, навремено, телефонски се слушаме, она што треба да оди со писмена комуникација, следи потоа, меѓутоа не сме дозволиле до сега нешто да не е превземено или недоволно превземено. Дали не достигаат шелтери? Видичи, тоа е генерално проблем кој што ке е подржава. Зборувате со директорот од Центар за социјални работи. Стабилна и мирна. А граѓанскиот сектор очекува зголемување со текот на сите овие кризи, што ви се презело? Се очекуваат измените во кривичниот законник, се на второ читање во моментов. Тие измени ги чекаме, па потоа треба да се имплементираат, нели? Се постапува во секој дел од нашите полициски областувања како Министерство за внатрешни работи, ние превземаме се и оно што е законска и подзаконска легислатива. Кој вид на насилство моментално е во пораст? Еве го имаме и интернет, дрнењето, што? Во моментов, што? Најраспространети се психичкото и физичкото насилство, како кривични дела. Во однос на темата на трибината, мултисекторски пристап за ефикасна заштита на жени и девојки изложена на насилство, ЕХО ова го работи веќе неколку години наназад и е актуелно во Прилеп од 2021 година, кога беше формиран мултисекторскиот тим на заедницата за ефикасна заштита на жени и девојки изложени на насилство, во кој што еве влегуваат ни освен ние како граѓанска организација, полицијата, значи представници од полицијата, представници од центарот за социјална работа, представници од здравствените институции, ќе влезат сега веќе покажуваат интерес да влезат представници од судот и јавното обвинителство, како и општината, која чии што надлежности се зголемија во однос на подршката на специализираните давателни услуги на мултисекторската соработка по ратификација на Истанбулската конвенција. Ова е мощно ефикасен модел кој што досега функционираше, значи некаде од 2018 година во Штип и во Струмица, исто така во координација на ЕХО, и сакаме навистина да го мултиплицираме, односно да го дисеминираме овој модел и во останатите општини, општина Прилеп, со оглед на тоа што е општина која што опфаќа еден огромен регион, Пелагонискиот регион, е потенцијална општина каде што успешно може да се спроведе овој модел и навистина и досегашните резултати тоа го покажува. Во однос на тоа што нудат мултисекторскиот пристап, што нуди мултисекторскиот пристап, значи од 2018 година до сега, бидејќи функционираме преку координативни центри за интегративен мултисекторски пристап, преку подружниците кои што ги имаме во, односно, матична канцеларија во Штип, подружници во Струмица и во Прилеп. До сега имаме обслужено околу 903 жени, жртви на насилство, и имаме дадено преку 2000 услуги, интегрирани услуги, што значи бесплатна правна помош, психосоцијална подршка, економско јакне, реинтеграција, ресоцијализација на жртвите, судски застапувања, упатувања до релевантни други институции, даватели на услуги. Каква е моменталната состојба со жените и насилството? Оно што го потенцирав и на трибината е дека во смисла после здравствената, односно после ковид кризата, навистина се зголеми бројот на жени и девојки кои што пријавуваат насилство, со оглед на тоа дека се појавија и нови форми на насилство. Значи, освен она што ни беше премногу добро познато предходно, значи семејното насилство, сега постојат многу други, а и се прошири обемот на нашата работа со оглед на новиот закон за заштита и спречување насилство врз жени и семејно насилство, што значи дека насилството не се случува само во домот, туку се случува на јавните простори, во образовните институции, на работните места, се случуваат нови форми на насилство, како што се демнење, интернет насилство, што е посебно актуелно во последно време, и тие форми, со тие форми треба се работи, значи да се обучуваат професионалните структури. Меѓутоа, она што е забележително дека за 35
30 до 40% е сголемен бројот на пријавени случаи на насилство врз жени. Има ли промена на кривичниот законник, дали може би и тоа ќе значи поголема безбедност, поголема сигурност, со оглед на тоа дека имаме веќе и квалификации влезени како демнење, оштетување на полов орган и слично, значи имаме новитети во кривичниот законник. Да, значи измените и дополнувањата во кривичниот законник се наши заложби за кои што со години се залагаме наназад, регионските организации особено и представниците на одредени институции. Меѓутоа, второ читање е сега на кривичниот закон за неизмените дополнувањата. Ќе видиме колкава е процедура, мислам колку ќе трае целокупната процедура до усвојување. Се надеваме дека ќе бидат усвоени така како што се препорачани. Па не можеме да кажеме дека нешто очекуваме, бидејќи измените во законот се процесираат веќе повеќе од 3 години. Значи, откако беше и пред да биде донесен новиот закон за заштита и спречување на насилство врз жени и семејно насилство, имавме препораки за измени во кривичниот закон. Се засилија тие заложби после донесувањето на новиот закон. Па да се надеваме дека до крајот на годината, ајде, ова е навистина оптимистички, меѓутоа дека ќе биде донесени овие измени во кривичниот законник, што значително ќе олесни работата на сите даватели на услуги. Дали направена анализа зошто е зголем бројот? Сите оние санкции кои што се случува во текот на ковид кризата, она затварање, значи локдауни, на исто место се наоѓа сторителите на насилство, жените, се зголемија психичките заболувања, последователно се случи економска криза која што се уште трае и мислам дека дополнително ќе има уште многу други кризи кои што ќе придонесат уште поголемо зголемување.